како почна да се монтираат овие дрвени бараки, има многу, многу реакција од граѓаните на општина Куманово и од нашите заеднички. Ја искористувам можноста да му се захвалам на граѓаните на општина Куманово, господинот Максим Димитриевски и Советот на општина Куманово, за дадената можност да ние ги стопанисуваме овие дрвени бараки, се со цел да се подобрат услови на нашите затлуци во ова јавно претпријатие, да се подобри финансиската состојба во нашето јавно претпријатие и за еден убав лик на градот Куманово. По нашите анализи и управниот одбор утврди цена од 6000 денара месечно плюс ДДВ или 72.000 денара годишно. Дрвените бараки се со површина 6 метри квадрата, после давањето согласност на Советот на општина Куманово за ценови и согласност од ние, како што овие дрвени бараки, ќе почнат процедури за издавање на овие бараки. Со реконструкцијата на покривот во второто ниво, со реконструкцијата на фасадата на деловните објекти, со поставување на овие дрвени бараки, ми продолжуваме со трендот за модернизација на зелениот пазар.